На манифестацијата Трново 2011, што ја организира Матицата на иселениците од Македонија, Светскиот македонски конгрес, Сојузот на Македонците од Егео од Македон и Сојузот на Македонците со исламска религија, присуствуваа Македонци од сите делови на Македонија и од целиот свет. Прашањето за државното име е затворено со референдумот од 8 септември 1991 година, кога македонскиот народ и граѓаните во апсолутно мнозинство гласаа за, цитирам, „самостојна и суверена држава Македонија“, завршен цитат, без додавки и без придавки. На собирот во Трново пригодни обраќања одржаа првоизбраните пратеници од дијаспората во Собранието на Република Македонија, Милорад Додевски и Павле Саздов, градоначалникот на Битола Владимир Талевски, претседателот на Матицата на иселениците од Македонија Иван Џо Петрески и претседателот на Сојузот на Македонците од Егео од Македон Ташко Јованов.